Од 2 до 6 јануари, за богата празнична трпеза, најдобрите цени единствено во Тинекс. Костени 119 денари, мандарини 45 денари, бадников леп со паричка фурна диме 400 грама 19 денари плюс 20 поени, екстра риба ослик 800 грама 99 денари, суви смокви нутини 150 грама 35 денари, свежи урми нутини 500 грама 69 денари. Празниците се најубави со Тинекс.